Уште еден пациент утре се враќа од странство, а од вкупно 47 засега само еден критичен. Министерот за здравство Арбен Таравари денес рече дека е направена евалуација од страна на експерти за тоа колку време ќе биде потребна за рехабилитација на пациентите, па според нивните испитувања ќе бидат потребни од 18 до 24 месеци до нивно оздравување. Утре се најавува враќање на уште еден пациент, така да од вкупно 47 пациенти, само еден е, можам да кажам, многу критичен. Направена е и евалуација од експерти од Британија за сите пациенти, значи овие што ќе се враќаат, за тоа колку време ќе им треба за рехабилитација. Меѓутоа, веќе го имаме списокот со име и презиме, пациентите кои што некои ќе бидат задржани подолго, што за нас реално е добро, кај што има услови, веќе во Литванија едниот пациент уште еден месец е најавено дека ќе ги задржат. Така да ќе ве информираме и знаеме и периодот колку ќе им треба рехабилитација на сите пациенти. Па има од месец дена до 48 месеци. Пардон, 24 месеци, до 2 години. Значи, има пациенти кои што ќе им треба рехабилитација 18 до 24 месеци. Засега во клиниките во државата сѐ уште има пациенти, додава министерот Таравари, а на преврска доаѓаат само двајца кои се во подобра здравствена состојба и се пуштени на домашно лекување. Од двајцата критични пациенти, едниот е малку подобар. Значи, двајца беа многу критични, едниот денеска е малце подобра и се надеваме да се подобрува. Денеска не очекуваме да се вратат нови пациенти. На клиниката за пластична хирургија е хоспитализиран моментално само еден пациент, а двајца пациенти доаѓаат само за преврска. Значи, домашно, дома седат, амбулантски се водат. Исто така во Свети Наум Охридски се двајца пациенти и во Систина се двајца пациенти. Она што дополнително посочува министерот е тоа дека ситуацијата со пациентите се подобрува насекаде, па затоа во следниот период се очекува сите здрави да бидат вратени во своите домови.